Пуштено е во употреба игралиштето во населба Карарман, на чија реконструкција се работеше последниов месец. Го пуштаме во употреба ова реконструирано, модерно игралиште за повеќе намени во вредност од 2,3 милиони денари, пари од граѓаните, од буџетот на општина Штип, во оваа населба Караорман, која што морам да напоменам дека во изминатите години беше заборавена затоа што практично никакви содржини не се инвестирале од страна на општината. За населбата Караорман предвидени се и други проекти, најави градоначалникот Јорданов. Работиме на еден мал плоштад во оваа населено место, со детски реквизити, со летниковец, со поставување на урбана опрема. Исто така ќе се работи на целосно осветлување на оваа спортско игралиште и на други содржини во населбата. Најавувам дека во наредните месеци ќе се изасфалтираат останатите краци од населбата кои што досега никогаш не биле третирани, никогаш немало асфалт. За граѓаните ова е од големо значење, затоа што досега за нив никој не се сетил. Ова значи многу за нашето населено место, бидејќи досега никој претходно не е ништо направил нашето населено место. Ова е градоначалник Иван Јорданов, значи многу сме му благодарни. Најпрво голема благодарност до градоначалникот, до општината Штип за оваа инвестиција која што е потребна за младите деца. Поради тоа што училиштето е во непосредна близина и децата претежно ќе го користат како за спортски активности, а и општо населеното место во Караорман.